Големиот празник 24 мај, денот на се словенските просветители светите Кирил и Методи, ќе се чествува и во Македонија и во Бугарија, ама повторно одделно. За сега нема никаква најава за присуство на бугарски представници на манифестацијата која владата ја организира во Охрид. Таму ќе биде премиерот Ковачевски, а ќе има и делегација од Вила Водно. Во Охрид празникот ќе го чествува и лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. Делегација на чело со собранискиот спикер Тала Џафери лета за Рим, а Пендаровски ќе испрати видеочеститка. Председателот Пендаровски, како и секоја година, ќе упати честитка до граѓаните, а делегација од кабинетот ќе положи свежо цвеќе на спомениците на светите браќа Кирил и Методи во Скопје и Охрид. Во Охрид прославата која ја чини Македонија над 130.000 евра според јавната набавка која ја склучила службата за општи и заеднички работи, ќе започне вечерва во црквата Свети Софија. Утре е организирана панел дискусија македонскиот јазик во словенскиот свет, на која ќе се обрати премиерот Ковачевски, ќе се положува цвеќе пред споменикот на светите Кирил и Методи, а манифестацијата ќе продолжи на Плаушник. Оттаму пренос во живо ќе има на првиот македонски канал. Во Охрид, во црквата Свети Софија, утре свечена академија организира и опозицијата. Од друга страна, првиот бугарски канал најавува и посебна програма на утрешниот ден кој според нив е празник на бугарската азбука, просвета и култура и на словенската книжевност. БНТ 1 на сите свои 4 канали ќе има отворена програма, вклучување во живот повеќе градови и пренос на повеќе представи и музички настапи. Државни делегации ќе положат цвеќе во повеќе градови, од што пренос во живо ќе има на првиот бугарски канал. На 24 мај бидете с Българската национална телевизија за да споделим празника заедно. И во Рим најверојатно македонската и бугарската делегација посебно ќе го одбележат празникот. Спикерот Џафери по системна ротација годинава ја предводи македонската државно-црковна делегација во Рим.